Основниот суд Скопје 1 Скопје ги одби сите барања на специјалното јавно обвинителство за одредување притвор. Кривичниот суд не ги прифати барањата на специјалното јавно обвинителство за притвор на 5 лица во обвинението со кое се опфатени предметите Тврдина и Таргет. Предлогот го отфрли како неоснован, но одлучи да им се одземат пасошите на обвинетите. Со оваа одлука бројот на одземени пасоши во процесуираните предмети на специјалното јавно обвинителство се зголемува на 29, а против вкупно 35 лица се определени мерки за предпазливост. Одбиени се сите барања на СЈО за притвори. Оттаму најавија дека од денеска ќе ги обжалат одлуките пред апелацискиот суд. Наши законски права, кои што ги имаме во постапката, правото да вложуваме правни лекови, и во текот на оваа недела, зависно како истекува правото на жалба, ќе бидат поднесени жалби против решенијата и навремено ќе ви известим. Очекуваме дека конечно од септември натака веќе ќе започнат. Обвинетите имаат право на одбрана, со оглед дека имаат нови адвокати, не можеме да го негираме тоа право е право што законски им следува и тоа е тоа. Поради промена на адвокатскиот тим кој ги застапуваше обвинетите во предметот на СЈО Тврдина 2, денешното рочиште беше одложено. Прво обвинетиот, екс-началникот на петтата управа Горан Груевски, сега го застапува адвокатот Љупчо Шврговски кој побара одложување за да се запознае со предметот. Денешната главна расправа се одложи на мое барање и на барање на колегата Миле Петревски, поради тоа што бевме ангажирани како бранители во овој предмет заради подготовка на одбраната. Тоа во овој момент. Ќе се видиме на 26-ти. Секаде каде што е господинот Мијалков, бидејќи сум негов бранител, јас сум адвокат и во тие предмети. Следното рочиште е закажано за 26 септември. За Груевски кој е обвинет во случаите Тврдина и Таргет, СЈО побара притвор, но судот одлучи да му го одземе пасошот. Кривичниот суд треба да одлучи за побараните мерки во предметот Титаник кој се однесува на изборни нерегуларности, а во кој се обвинети 20 лица.